Како што извести на пресконференцијата градоначалникот на општина Веле Саце Куцевски, денеска до 11 часот се регистрирани три нови случаи на коронавирусот на територијата на Велес и Велешко. До сега вкупно се регистрирани 241 позитивен на ковид во Велес и Велешко. Од нив 200 оздравеле, 28 се се уште активни, од тие 28, 23 се на домашно лекување и 5 се на инфективното одделение во Обштата болница во Велес и 13 се починати. Градоначалникот Куцевски информираше дека кластерите на денешните нови случаи не се познати. Дали се познати кластерите на денешните ново заболени? Искрено не, меѓутоа поставивме прашање на штабот каква е сигурноста за пренесување на инфекцијата преку вработените од Велес кои секојдневно патуваат во Drexel Meyer компанијата, бидејќи таму има голем кластер во Кавадарци. Ни беше одговорено дека компанијата, како многу одговорна компанија, назначила COVID менеджер, дека водат строго грижа доколку се случило некој од вработените од некој оддел да биде инфициран, цел тој оддел го ставале во карантин. Според статистиката за месец август, до сега има 19 нови позитивни случаи на коронавирусот, 11 оздравеле и нема ниту еден смртен случај. Во Обшта болница Велес се лекуваат и пациенти од други градови, моментално 5 лица се од Велес, останатите од Кавадарци. Локалната власт исто така информираше дека 3 медицински лица од Велешката болница се на испомош во градската Обшта болница 8 септември во Скопје.